Продолжуваат препукувањата на тема буџет за 2020 година на релација власт и опозиција. Вчерашник како објективен медиум реши да ја послуша и третата страна, независното експертско мислење. Јелисафета разговараше со еден експерт за фискална економија. Да погледнеме. Кој е вашиот став за распределбата на средствата во буџетот? Сите ние од трето одделение имавме конструктивна дискусија со наставничката и со консензус донесовме заклучок. А заклучокот е? Ребалансот на буџетот и фискалната политика воопшто немаат логика. Како мислите немаат логика? Мислам, 200 милиони евра за плати и пензии, а дефицит од 43 милиона за капитални инвестиции. А дали вашиот став е дециден? Да, мислам, со кој памет? Океј, ептен квалитетно детство имате. Студио?